и трпел и настради ноджа. Се нашле некако како се нашле и трпел и настради ноджа и се договориле да одат по Мариовските села да лажат и да надлажуваат. Та да видат кој од нив двајцата поубаво ќе лаже. Тргнал напред Настрадин со своите луѓе, а по него Пео. Кога дошол Настрадин оджа во едно село, се собрале селаните и почнале да го распрашуваат за едно, за друго, што видел, што чул по светот, каде што поминал. И Настрадин почнал да им расправа. Кога бев во тоа и тоа село, дувна еден толку силен ветер да ги крена сите магарења и ги однесе во облаците. Се зачудија селаните, но гледајќи го Настрадин, така стар со бела брада и коса, некој и поверува. Пренокјава Настрадин во селото, си дојде из утрината и си замена за друго село. Вечерта, по мракот, дофта се и трпео со својата дружина. Го обколија селаните и него, како и Настрадин, и некој го праша дали на вистина во Филјан село ги дигнал ветрот магаринјата во облаците. Пео се сети дека таа лага е од Настрадин и одговори. Леба ми, дали ветрот ги кренал магаринјата? Јас не видов. Да ве лажам, срамота е. Наши луѓе сме, ама кога поминав таму, видов дека паѓа самари од небото. Но вистина било што кажа Настрадин, си рекоа селаните и му поверувале на стариот лажач. Во тоа време Настрадин веќе беше во соседното село и им прикажуваше на тие селани како во Филјан село, во Филјан земја имало џамија толку висока, та орлите ги колвале звездите кога ќе застанале на минарето. Уште не отиде Настрадин, втасал и Пео. Селаните го обколиле, па им да им каже дали навистина џамијата во тоа и во тоа село била толку висока како што рече Настрадин. Пео ја разбра и оваа лага од Настрадин и им одговори. Дали орлите ги колваат звездите, јас браќа, не можам да тврдам, ама знам дека кога ја довршил мајсторот џамијата ја фрлил теслата од врвот на минарето, дури да падне на земја рачката беше изгнила. Сега сами ценете колку е висока таа џамија. Се потврдиле лагите на двајцата лажговци и селаните ги нагостиле вечерта убаво. Дури им месиле и еден мариовски зелник. Во тоа село им се придружил и некој друг трчилаш и им се замешал во зелникот. Но зелникот бил голем, како мариовски. И вечерта не можеле сиот да го изедат. Но тоа што останало од зелникот било малку за сите тројцата. Настрадин решил со лага и лукавство да го изеде сам. Па им предложил на Пеја и на неговиот гостин и другар кој ќе сонува ноќеска страшен сон, тој да го изеде зелникот. Сите легнале и утрото почнал Настрадин прв да го раскажува страшниот сон. Кога дојдоа ноќеска два орли, кога ме крена, како ме вишија, вишија, дури во облаците, та кога ме пуштија од озгоре, уште малку ќе ми излезеше душата да не бев се разбудил, рече Настрадин и длабоко воздивна. Уверен дека од тој сон, пострашен, не ке може да сонува никој од неговите ортаци на зелникот. Новиот другар го раскажа својот сон. А јас пак пропаднав на дното од морето. Море, кога ми се набра с разни морски животни, риби, жаби, китови, крокодили, се знаели уште какви ли не, одвај ја достискав душава да не ми излезе. Да не се разбудев, навистина ке ми излезеше. Аха, и тоа е страшно. Продрдоре Настрадин и му се обрна на Пеја. А ти, Пео, што сонуваше? Пео одвај го дочека прашањето и одговори. Јас пак, кога видов дека тебе оджате кренаа орлите и то однесоа во облаците, а другаров овдека пропадна во морето, станав ноќеска и го изедов зелникот. Што има да ве чекам кога нема да се вратите?
Ах, кирата Пео, се провикна оджата, но зилникот Пео беше го откраднал уште на полноќ. Шетале што се шетале, Пео и Настрадин во Мариово, лагале што лагале, најпосле дошле во Прилеп. Бидејќи биле гладни, а пари немале да ручаат во некоја гостилница, почнале да се договараат како да дојдат до јадење. Најпосле Пео се досетил и му вели на оджата: «Седи си тука во Анов и вали го огнот, а јас ќе одам да донесам некоја риба да испржиме». И отишол на рибни пазар, пазарил цел кош риби и му рекол на рибарот да го прати калфичето за да му даде пари и да си го прибере кошот. Овој се согласил и го испратил детето со Пеја. Арно ама, Пео го свртел патот кај црквата и му рекол на детето: «Постој ти малечок тука за да ми ги пренесе попот рибиве, зашто ми се за нагробишта, умре татко ми». Детето застанало, а Пеон из другата врата излегол со кошот и право кај Насрадин во Анот. Чекало детето да излезе Пео, чекало, и кога видело дека го нема, влегло и тоа в црква да го побере таму. А таму го нашло стариот поп како чита некоја голема книга. Штом го видел попот детето, веднаш го наврел епитрахалот на вратот, му тутнал една свеќа и крст во рацете и почнал да му чита некаква молитва. Одвај се разбрала дека тоа го бара Пеја со кошот риби, се разбира дека и попот не можел да му помогне на детето. И тоа си отишло кај својот мајстор без пари и без кош. Пео ги однесол рибите кај Насрадина, но требало и масло за да се пржи. Па излегол, зел еден голем сунгер и отишол во истата црква. Оттаму, оттука, го намакал сунгерот во 3-4 кандила и однесол некоја полока зејтин. Ја опнале тавата, ги напржиле рибите, но им притребал леп, а потоа им се присакало и винце. Му порачале на анджијата и едното и другото и убаво се накркала. Кога дошол калфата да му платат, тие почнала да се прегрнуваат и да се препираат кој да плати. Најпосле Пео му рекол на калфичето: «Знаеш што, малечок, ние сме добри пријатели и другари, подобри дури и од браќа, та не можеме да се погодиме кој да плати. Ами, ајде ти да ни помогнеш. Ке ти ги врземе очите со шамијава и кого ќе го фатиш, тој ќе плати». Калфичето се согласило. Му ги врзале очите и почнало да ги бара по широката одаја. А Пео и Настрадин во тоа време ја фатиле вратата и се изгубиле во градот. Чекал анджијата да се врати калфата со парите и кога видел дека го нема, отишол дома да види што станува. Кога влегол во одајата, детето го слушнало по стапките и му се фрлило, викајки силно: «Е, не мрдај, ти ке платиш сметката». «Јас ке ја платам, ами кој друг? Уште кога ти ги врзале очите», му одговорила джијата и ја одврзал шамијата од детето, смејки се сладко на остроумието на двајцата светски лажговци.